втората, третата и четвртата се води мртва трка кој ќе биде во предност помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, може да биде одлучувачка шестата изборна единица. Претензијата на Заев е, тоа јавно го кажува, да биде победник во шестата изборна единица. Возможно ли е тоа? Тоа е, според мене, ако биде возможно, тогаш СДСМ сигурно победува. Пореално е, според мене, и би требало тоа да биде задоволителен резултат, СДСМ да има резултат, да речеме, 5:3. Клековски, дали за вас шеска, меѓу другото, решава каков ќе биде и дефинитивниот исход на национално ниво? Не, решава и тројка. Пристапот на двете водечки партии е колку ВМРО-ДПМНЕ ќе победи во тројка, толку да се неутрализира во шеска од страна на СДСМ. Селмани, каков исход очекувате во шеска? Gjithë jemi të koncentruar që BDI të shkojë në opozitë. Edhe unë do isha shumë i lumtur, po të ishte një gjë e tillë. Po jo, ne nuk e lëmë BDI-në të shkojë në opozitë. Gjithë së bashku se ne gjithë aludojmë tek ajo.